Los Tabatzi Raka. Сакаш соба што е само твоја, така? Само твоја соба. Кај макла? Сиде сага да пробаат. Сагаш? Круш! Чуви до него. Порано се смејахме цело време. Лука ми отвори Тиндер. Шо ти е, бе? Стани! Тек-тек. Caramba! Истината сакам да я знаеш. Сакаш каймаче? Много е това.